Според најновиот извештај на Светска банка, Doing Business 2016-та, Македонија е најдобра земја во регионот на југоисточна Европа за водење бизнис. Но колку ова рангирање ја отсликува реалната слика во бизнисот во државава? Еве го мислењето на експертите. Со оглед на тоа што ги слушнаме резултатите, односно исказите за Doing Businessот, во однос на рангирањето, сметам дека сликата е реална. Трнувам од нашата позиција, од нашето место на развој. Ние не можеме да споредуваме со развиените земји. Сепак, по исти основи, по исти критериуми, тој индикатор се влади со сите тие фактори. Економската наука недвосмислено ја потврдува позитивната корелацијска поврзаност помеѓу квалитетот на институциите, бизнис, регулацијата, условите за водење бизнис и економскиот раст. И покрај тоа што квантификацијата на институциите е прилично комплексна и не постои индекс кој може сеопфатно да ги опфати сите, да ги стави во еден контекст сите димензии на квалитетот на институциите, сепак не ги разбирам економистите кои што сакаат напредокот на институционалниот напредок и реформите кои што Република Македонија ги прави во изминатиот период да го стави во политичка димензија, оспорувајќи го тој евидентен прогрес кој што во изминатиот период преку сетот на мерки активности кои што владата на Република Македонија ги направи низ целиот изминат период се рефлектира позитивно на привлекување на странски инвестиции и на поддршка на домашните инвеститори и компании. Овде најбитно е да се каже дека најдобри резултати имаме во однос на основањето на нов бизнис, односно целата таа поедноставена процедура во однос на онлайн регистрирањето на компанија, каде што сме на второ место, и каде што сме на седмо место во однос на плаќањето на даноци. Се вкупно заедно имаме постигнато раст во последните 9 години за 82 места, односно од 94-то место доаѓаме на 12-то место на светско ниво, што секако има позитивен одзвук и ќе вроди со плод и со резултати во однос на прибирањето на дополнителни странски инвестиции, во однос на погледот на другите земји и компании, во однос на водењето, начинот на водење на бизнис во Република Македонија. Основањето нови компании, плаќањето даноци, регистрирање на имот, добивање на кредити, пристапот до енергија, сигурноста на имотите преку граничното трагување, како и заштитата на малцинските кредитори, се главните индикатори според кои сме рангирани на 6-та позиција во Европа и 12-та во светот, во конкуренција на 189 земји. 10 индикатори кои што се одредени се мерат во 189 земји на еден ист начин, што дозволува многу добра можност за споредба помеѓу развојот на земјите во однос на овие фактори на влијание. Тоа значи дека овде нема простор за погрешно толкување на резултатите од самиот извештај. Овој извештај не е сеопфатна мерка за успешноста на една економија, туку се однесува токму на овие 10 индикатори, како времето за почнување на бизнис, добивање на дозволи за градба, разрешување на несолвентноста и останатите индикатори. Инаку Македонија во 2006 година беше 94-та на листата на Doing Business, што е дури 82 места подолу од оваа година.